Колку е тешко да ги извадиш децата од дома, од компјутери, од Имаме проблем, имаме проблем. Имаме проблем сериозен околу тие моменти, околу таа исхрана што ја пропаганда ширам невидена, околу исхрана, околу играње на телефони, нездрав начин на живот, страшен проблем. До пред почеток на утакмица на телефон. Игра, игра. Не можеш да изиграш ти, бе, после. И за дете зборам. Е, сега тие ги гледаме да ги мењаме тие навики. Јас сум многу строг околу тој момент, ради тоа што имаат јасно дознање, јас стојам на тоа секогаш дека мене ми требаат за тие селекции. Другар, не, мислам за родители. Да. Не сака да биде, сакаш да биде по твое и да си тера како ти мислиш. Океј, нека јаде свашта, нека спие у 4, нека заспива, во ред, меѓутоа си има група каде што само ќе тренира. Јас се вложувам 24 сати, јас не се вложувам за џабе, мене ми требаат дечки, ако се мали деца, туку да ги испрограмирам како што треба за да може фудбалер. Заради тоа што овој момент јас што го раскажав до сега, како сум поминал, е брутален, брутално суров.